Кога ќе дојде гостин во куќата, домаќинот му ја дава својата сопруга да имаат односи. Неверојатни обичаи на племето Химба. Во оддалечената област на северна Намибија живее полуномадско племе чиј начин на живот би бил многу скандалозен за повеќето од нас. За народот Химба, сексот со странци е само основна учтивост. Во суровата намибиска пустина живее полуномадското племе со древни и многу чудни обичаи кога станува збор за сексуалните односи. Луѓето од Химба имаат брачни и морални погледи кои се целосно различни од западната култура или културата на остатокот од светот. За народот Химба, сопрузите кои ги даваат своите жени на посетителите за да имаат односи се смета за највисок облик на гостопримство, се вели во документарецот на африканската телевизија Хистори. Се вели дека необичниот обичај покажува топло добре дојде на странците и го елиминира видот на сексуална љубомора што може да влијае на повеќето конвенционални бракови. Жените имаат голема одговорност меѓу Химба племето. Тие имаат тенденција да работат повеќе трудоинтензивни работи од мажите и момчињата во племето, како што се пасење на добитокот и одржување на традиционалните куќи од црвена глина, како и готвење, чистење и грижа за децата. Химба културата е релативно одсечена од остатокот од намибиското општество. Се проценува дека 50.000 Химба луѓе живеат многу традиционален живот, а една мала група, Овахимба, има начин на живот на ловци-собирачи кој не се променил десетици илјади години. Мажите во племето обично имаат две сопруги, но генетско тестирање на една група примероци покажало дека повеќе од 70% од мажите во Химба племето одгледуваат најмалку едно дете, чиј татко е некој друг маж. Тие велат дека разводот е многу лесен за жените од Химба и не е воопшто невообичаен. Раѓањата надвор од бракот или вонбрачните врски не се сметаат за голем проблем, се вели во документарецот, а секое дете има социјален татко кој помага во нивното одгледување. Меѓу племето Химба, размената на жени е традиција која постои со векови, дури и пред цивилизацијата. Според оваа вековна традиција, мажот може да ѝ дозволи на својата жена да спие со секој маж кој сака да ја помине ноќта во нивниот дом. Додека посетителот добро се забавува со жената, од сопругот се очекува да ја помине ноќта во некоја друга соба. Но овој древен начин на живот е под закана. Како што западните влијанија се шират низ Намибија, децата на Химба племето се срамат од нивниот заостанат начин на живот.